Заштеда на електричната енергија и намалување на трошоците на училиштето ќе бидат само дел од бенефитите од новата фотоволтаична централа поставена во Економското училиште. Одиме да одиграме добар натпревар за продолжување на нашите амбиции и цели, вели бекот на ГРК Охрид Стефан Дрогришки за престојниот меч со Куманово. Се чисти магистралниот пат до Свети Наум, се подигнува тешко разградлива амбалажа. Поради должината на делницата, акцијата ќе се одвива етапно цела работна седмица. Завршниот настан на петото издание на културолошката иницијатива 5 до 12 ќе биде реализиран оваа сабота со Староградска вечер на културата во Лапидариум. Времето утре е променливо облачно со температура до 26 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.